Веќе пет години Бисера Ушинова и Јазичниот центар Евива од Штип ја раскажуваат својата успешна приказна, отварајќи им ги вратите на младите кон светот. Она што почна како скромно училиште за изучување на странски јазици, денес се претвори во вистински бренд на градот и пример како енергијата на младоста за кратко време може да направи стабилен и успешен бизнис. Основната дејност е одржување на часови за англиски и за германски јазик. Од А1 па до C2, значи сите нивоа на јазикот се опфатени, и на англиски и на германски. Освен тоа, значи, раководам и агенција за посредување при вработување. Тоа е Вива кадровски услуги и постои три години. Ушинова има само 26 години, а заедно со неа работи исклучително млад и амбициозен тим на наставници, сите обединети во заедничка цел да го дадат најдоброто од себе. Во секој случај, значи, не е едноставно, си има свои тешкотии, ама кога ќе ги видите сите задоволни лица, значи, на учениците, на вработените, значи, сето тоа се исплати. Низ клупите на Евива минуваат различни генерации ученици, но најбројни се основците. Токму тие петтиот роден ден на Евива го направија особено весел, активно вклучувајќи се во новогодишната работилница. Таму ги покажаа своите вештини во рачна изработка на украси, но го презентираа и дел од наученото. Јас направив честитка. За кого е наменета? За мојата фамилија. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Frohes neues Jahr. Сите учесници добија новогодишни пакетчиња, а најсреќните двајца дома си заминаа со таблет компјутери. Што доби? Таблет. Ќе го користам за учење на германски јазик. Јазичниот центар Евива роденденот го прослави давајќи подароци и истакнувајќи ја на тој начин уште еднаш својата уникатност. На овој начин, младиот тим на Евива, чија цел е во иднина да се прошират на целата територија на Македонија и надвор од неа, уште еднаш покажаа дека амбицијата пишува успешни приказни кои можат да бидат пример како да се направи подобра целата држава.